Вашиот повик ќе биде пренасочен кон услугата. Еј, Стојан, кај си до сега? Ѕвонев на телефон 100 пати и исклучен ти е. Остави, ќе се убијам. Зошто? Е, како зошто бе, глеј, уште од сега животот за никаде ми е, бе, не знам што ќе правам повеќе, стварно ќе се убијам, стварно ќе се убијам. Па кажи што ти се десило, сака да збориш. Како што ми се десило, уште од сабајле ми се јава девојката и ми раскинува. Како што може полошо тоа да се деси? А зошто ти раскинува? Не сум бил доволно добар за незе. Па добро, тоа не е крај на светот, можеби идната љубов се врти околу тебе, ќе најдеш подобра. Нема да најдам подобра. Толку била одлука била, љубов за мене више нема, живот нема за мене, ќе се убијам. Уште да беше само тоа. Па што се десило друго? После тоа, не отидов на работа, се испокарав со шефот, више немам ни работа, ни ништо. После тоа, Зошто се скара? Како, така, зашто е кретен, е затоа. Не можам више ни него да го трпам. Преку глава, све ми се собра и тоа е. Добро, дека ќе најдеш друга работа, што паничиш ти? Да, ќе најдам. Без факултет, без незавршено средно ќе најдам. Уште да беше само тоа. После тоа одам дома, се испокарав и со моите, немам ни кај да спијам више. Па добро, родители се сигурно нема да те остават на улица да спиеш. Ќе ме остават, е, овдека на клупава ќе спијам, толку ќе ме остават. Не, ќе се убијам, па и да се убијам дури не ми успева, да се убијам со баксус не ми успева да се убијам. Не збори така, има многу поубави работи во животот. Ќе сватиш еден ден дека тоа што си го зборел, ќе се каже. Не е така. Да, така е, ќе видиш дека е така. Изгора на се, знаеш што ми се деси преска? Да. Направив сообраќајка. Како? Човекот е на интензивно. Така. Интензивно е човекот и не знам дали ќе преживее. Зашто е добро, барем ќе одам во затвор. Ќе ме тепаат секој ден. Но може така да ќе ми биде дури поубаво. Добро, зошто збориш така? Како да зборам, едноставно на клупава ќе спијам, да пробав да се убијам, се скина јажето, пробав да се отрујам, отров за глици си ставив во кафето, помина братучед ми го испи, што друго да направам? И тоа дури не ми иде од рака, бре, човек. Ништо не ми иде од рака, па не знам. Па не ти оди од рака затоа што не треба да биде така, не треба да се убиеш, затоа што има многу поубави работи во животот. Не, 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 знаеш што ми престанува? Не, ми престанува уште да се качам на некоја зграда. Само не знам на која зграда да се качам да се фрлам. Добро, зашто збориш така? Цел живот е пред тебе, толку млад си. Ќе одиме заедно на поише работи, ќе одиме на скијање, на зимување, ќе одиме кај сакаш, на некои работи кои што не си бил до сега. Ќе бидам јас со тебе, на концерти можеме да одиме. Знаеш што, уствари имаш право. Ќе сватиш дека сум во право. Кога сме ишле концертите, Главеци следна недела ќе прави концерт. Сакаш да идеме? Не, знаеш што? Диџеј Марта Нумовска у сабота пушта музика. Сакаш да идеме? Мора да слушаме, мора да слушаме, значи, мора. Извини, од која зграда сакаш да се фрлиш? А, зграда? Да. Мислев на, или не, ниска.